Почитувани војници и старешини на армијата на Република Северна Македонија, почитуван председател на владата, почитувана министерка за одбрана, почитуван началник на Генералштаб, уважени гости, драги пријатели. Дозволете ми прво да се обратам на членовите на мисијата заради кои сме денес и собрани на оваа свечаност. Почитувани војници и старешини, се радувам што имам честа да ве поздравам на церемонијата на вашето испраќање како припадници на армијата на Република Северна Македонија во мисијата предводена од НАТО КФОР на Косово. Вие сте дел од нашата прва ротација во оваа наша прва мисија во која учествуваме по добивањето на статусот полноправна членка во Северноатлантската алијанса и тоа не прави сите нас особено горди. Ова наше учество во мисија предводена од НАТО е јасен показател за нашата намера да бидеме активен и ангажиран член на алијансата и за нашата намера да придонесуваме за зајакнување на мирот и стабилноста во регионот и пошироко. Уште пред 20 години, кога станавме земја кандидат, знаевме дека членството во најмоќната воена алијанса представува огромна предност за нашата сигурност и безбедност, меѓутоа носи и обврски и одговорност. Уште пред да станеме членка на НАТО, нашата армија во сите претходни мисии во кои учествуваше, покажа дека може да одговори и на најкомплексните барања и да ги изврши сите поставени задачи. Не постои ниту една моја средба во сите овие години со високи представници на НАТО, и цивили и генерали, на која тие не зборуваат со посебен респект за квалитетот на македонските контингенти и во Авганистан, каде што го чувавме седиштето на мисијата во Кабул, и за нашето учество во борбени мисии, кои многу наши војници се вратија со највисоки странски одликувања за покажаната храброст. Иако сме членки на НАТО од март годинава, нашиот рейтинг во алијансата е висок, а заслугата ви припаѓа пред се вам, почитувани војници и старешини, затоа што во континуитет покажувате врвна професионалност и целосна посветеност на оваа благородна професија. Затоа денес немам ниту најмал сомнеш дека и во престојната мисија, вие, припадниците на армијата, ќе ги задржите највисоките стандарди и достојно ќе ја представувате својата татковина. Мисијата КФОР започна пред 21 година како одговор на огромната воена и хуманитарна криза и таа мисија донесе мир и безбедност за граѓаните на Косово, но и стабилизација на целиот наш регион. Нашето идно присуство на Косово со 44 војници, што ќе биде наше најбројно учество во моментов споредено со останатите контингенти кои ги имаме во Авганистан, Либан и во Босна и Херцеговина, доволно зборува за значењето кое ние и го придаваме на оваа мисија. Почитувани и присутни, Република Северна Македонија стана пример како со јасна политичка волја и стратешка визија за иднината на државата и народот може да се исчекори напред и од држава на која беше потребна надворешна асистенција и помош да се трансформира во држава која е фактор на стабилност во регионот и почитуван сојузник во најсилната политичко-војна алијанса во историјата на светот. Во оваа прилика сакам да истакнам дека тоа е заслуга на сите досегашни политички гарнитури кои немаат дилема за насоката по која треба да се движи земјата и постојано вложуваа во опремување и модернизација на армијата. Тоа е заслуга и на војниците и старешините, кои во континуитет вложуваа во своето усовршување, но пред се е резултат на волјата на нашите граѓани, кои во огромен број ја поддржуваа стратешката цел да станеме дел од овој воено-политички сојуз. Иако времето е кусо, придобивките од членството во НАТО се веќе видливи во покажаната солидарност за време на пандемијата, како и во заедничкото спротивставување на хибридните закани кои стануваат се повидливи. Се разбира, никој нема илузии дека членството во НАТО ќе ги реши сите наши проблеми, но без сомнение станува збор за клучна предпоставка за понатамошен развој и просперитет на земјата. Драги војници, вие во наредниот период ќе ги представувате честа, професионалноста и моралот на сите припадници на нашата армија. Убеден сум дека сите задачи ќе ги извршувате одговорно и успешно и дека нема да не засрамите како држава и како народ.
Вашата мисија има и додадена вредност, затоа што одите во земја која е наш сосед и пријател и со која не врзуваат длабоки историски, културни и економски врски. Верувам дека присуството на македонскиот контингент на Косово уште повеќе ќе ги продлабочи тие односи. Дозволете на самиот крај на сите да ви посакам добро здравје и успешно извршување на работните обврски и задачи. И да ви порачам уште една работа. До година, здравје Боже, ќе дојдам да ве посетам таму каде што ќе бидете распоредени. Среќно и до гледање.